Епизода од нашиот подкаст. Денес ќе зборуваме на темата успехот како резултат на труд, активизам и балансирање на студентскиот живот. Ќе зборуваме за тоа како младите луѓе ги градат своите академски вештини, како вложуваат во својот професионален развој и како активното учество надвор од училницата влијае врз нивниот пат. Во оваа епизода имаме чест да разговараме со тројца студенти кои добија стипендијата за најдобар постигнат успех во претходната учебна година. Тие се пример дека посветеноста, одговорноста и желбата за раст на вистина носат резултати. Наши гости се Ангела Везировска, Блаже Игнатовски и Боријан Поповски. Добро дојдовте. Добро дојдовме. Добри сте. Имате малку време? Ќе ви помина после второто прашање. За почеток, дали може секој од вас на кратко да се представи, да кажете нешто за вас, нешто интересно што можеби не е ни поврзано со правниот факултет? Па, јас сум Боријан Поповски, трета година на правни студии. Во однос на нешто интересно за мене, значи имам завршено средно Борис. Моја желба беше да студирам право уште од основно, некако поврзаноста кон општествените науки, желбата за изучување на општествените процеси, како функционира системот, нормите, беше некако предуслов за тоа јас да го одберам правниот факултет. Правниот факултет нуди мултидисциплинарна наука која што нуди покрај на чисто позитивно правни предмети, нуди да кажам има и економски предмети, има и филозофско правни предмети, теоретско правни предмети кои што го подобруваат критичкото размислување, така да тоа е генерално нешто јас би го рекол односно на мене. Јас најпрви сакам да ви се заблагодарам за поканата, што сум дел од овој подкаст. Јас сум Ангела Везировска, студирам на правниот факултет Јустинијан I. Сега сум трета година на правни студии. И тоа што се запишав на факултетот е заради тоа што од секогаш сум замислувала да работам како правник, заради тоа што правната професија ми исполнува. Од една страна заради тоа што сакам да му помагам на луѓето, а од друга страна заради тоа што знам дека носи добра заработка. Фер, искрено. Повеле. И јас пред себе сакам да ти се заблагодарам за поканата, чест ми е да бидам гостин во овој подкаст. Јас сум Блаже Игнатовски, студент на правниот факултет Јустинијан I во Скопје, трета година. Исто така сум кошаркарски судија при Кошаркарската федерација на Македонија и помагам во организирањето на надпреварите на градскиот ракометен клуб Тиквеш во Кавадарци, а воедно и сум професионален атлетичар во атлетскиот клуб Делта Скопје и исто така државен младински репрезентативец на средни и долги патеки и со гордост ја представувам Македонија. Низ академскиот и спортскиот пат ме води желбата секој ден да бидам се подобар и подобар и утре да бидам подобар од денес. Што ти е поинтересно сега, спортот или правото? Комбинација, кога ги комбинирам двете, едното се надополнува и надоградува со другото. Добро. Како го балансирате академскиот успех со слободното време, во факултетските обврски, личните обврски? Како успевате да постигнете се, односно да имате висок просек, а во исто време да имате и личен живот? Па јас би рекла со добар план и добра организација се е можно. Јас најпрви гледам да се ги завршам обврските кои што ми се приоритет, за потоа да имам време и за пријатели, и за одмор, и за други активности. Гледам да не ми се натрупуваат сите мои обврски, така што ги завршувам, па потоа си оставам време за себе си. Па да, се сложам, континуитетот и организираноста на времето е сепак главен предуслов за тоа да се постигне, да се научи целата предвидена материја. Но сепак има некои ситуации каде што на крај дена ние не сме ни роботи, не можеме ние на постојано секој ден, например, ако 3 сати да учиме, ја да го фиксирам тоа дека 3 сати ќе учиме периоди кај што не ни се учи, фала Богу, и нас. Но има периоди каде што кога треба да се условно кажано седне и научи, да се запне, треба да се запне. Особено кога е сесија, например, не мислам има случувано периоди каде што треба и по 5 сати на ден онака да се седне јас со научење се. Така да упорноста, но сепак упорноста и континуитетот се нешто што се предуслов за да се постигне, да се совлада материјалот, предвидениот материјал. Да,
се согласувам и јас, само би надополнил дека за мене балансот не представува да се работи се истовремено, туку плански. Значи најбитен е планот. Во денот си ги распоредувам врските и знам точно во кој дел од денот ќе учам, во кој дел од денот ќе одам на тренинг, во кој дел од денот судам. Со плански добро распоредени обврски не е возможно да не се завршат и секогаш на крајот од денот тоа донесува резултати и успех. Зборувате за како си го организирате денот. Мене најбитно прашање ми како учите, односно седнувате, дали читате, дали подвлекувате, дали прераскажувате, кои совети би им ги дале на другите студенти за да можат да постигнат повисоки резултати додека учат? Па во однос на совет би го советувал секој студент да си го пронајде својот начин, својот стил на учење, затоа што секој е различен. Пример, мојот стил е многу едноставен, така што јас учам, ниту подвлекувам, ниту подцртувам, книгата буквално е како нова. Кога ќе завршам со учењето, независно колку сум ја читал таа книга секогаш на крајот од денот е неоштетена и неподвлечена. Таков ми е стилот на учење, само читам, не подвлекувам ништо и генерално кога учам, практикувам да учам поголем дел од денот, па некогаш може да дојдам и до 8 часа активно учење, што многу ми помага, а и воедно концентрацијата ми е доста добра во тие 8 часа. Колку време однапред, пример, да кажем, имаш колоквиумска недела, колку време однапред седнуваш да учиш, колку дена ти треба за да постигнеш, да кажеме, еден предмет од 500 страни? Па кога полагам испит, деновите пред испита се секогаш поинтензивни, но и пред тоа материјата ми е доста читана, така да уште како го земам материјалот, јас го читам и на тој начин тоа ми помага да ја совладам материјата. А тие денови генерално пред испит, тие недела до 2 пред испит, тие се максимално посветени само на испитот и се учи по 6-8 часа на ден во зависност од другите обврски. Во однос на мојот стил на учење, јас исто така не подвлекувам, мојот стил на учење го седнувам, отварам учебникот и практично читам. Но она што е битно кај читањето и што јас сите и на студентите би им го дал како совет, кога читат и кога изучуваат материјата, да имате еден критички пристап во читањето и тоа што го читат, логички да го поврзуваат и да прават некаков си како систем на логички поврзани работи. На тој начин полесно да може тоа да го запамтат и да го запамтат на долг рок, затоа што правото само по себе е еден логички систем и на тој начин доколку правото така го учат и сите тие работи одредени сегменти кои што ги учат логички ги поврзуваат, после тоа на некој начин полесно ќе можат на долг рок да го запамтат наспроти она голо меморизирање и бубање кое што тоа е на кратки стази, тоа е после испит се заборава. Тоа не може таков пристап да се запамти. И затоа кога ги учат и дефинициите и работите, нека си ги јас секогаш кога сум го учил сум го поставил прашањето, добро, зошто е тоа така? Дали може тоа да биде спротивно? Па ако дефиницијата е таква, јас ќе пробам спротивно да направам дефиницијата за да видам кој е исходот од тоа и дали тоа така воопшто може да функционира. И после тоа кога ќе сватите дека тоа не може така да функционира, полесно ќе биде да го запамтат тоа така како што е во учебникот, а не само дадено здраво за готово така како што е во учебникот и тоа да се измеморизира и на испит само да се репродуцираат тие зборови. Колку време ти однапред седнуваш да учиш? Дали, пример, константно денес имаш предавање, дали ќе седнеш после предавањето да прочиташ или тоа во последен момент кога ќе те удри адреналин, една недела пред колоквиум? Ја имам приметен дека под притисок многу побрзо учам и некако поголема мотивацијата ми е да учам така, затоа што некако како челендж, како предизвик за што пократко време, што поише да научиш, ака сега овој период малку е полабаво, сигурно кога имам време. Иако има некои предмети кои што се да кажам пообемни од овој семестар, кои што ги имам седнато сега да ги учам, затоа што знам дека за 15 дена не може да се научат тие предмети, фала Богу. Но и тоа учење не е она под притисок учење, во смисло ја по поголемиот дел од предметите ја кога го читам материјал, но не е она да кажам баш на фокусирано учење, под притисок. Јас искрено учам усно, заради тоа што ми помага кога имаме устни испити и реално тоа ми овозможува кога ќе одговарам пред професорот да одговарам течно, да не даткам слично и исто така е многу важно кај нас устното одговарање и според мене и усно да се учи со зборување заради тоа што цела наша професија се заснова на тоа, на зборување. Се ние што ќе правиме во животот како правници мора да зборуваме. Така што ја би им препорачала додека учат и да наглас да зборуваат и да се го повторуваат истото наглас. Значи исто и ти читаш, константно само наглас читаш.
Да. Не ти седнуваш адреналински да учиш или на време? Зависи од предметите. Пример, имаме предмети што ни бараат активност на час и тие предмети да ги читам пред да имаме час за да бидам активна, да соберам некој поен, за нели да можам исто така предиспитна да полагам и слично. И тие предмети да ги читам пред секој час, додека некои други кои што се помали, кои што можам да ги научам за 1-2 недели, седнувам пред испит. Адреналински. Да. Дали сметате дека студентите денес имаат доволно можности за пракса, работа и развој на професионални вештини додека студираат? Дали мислите дека нешто што е нешто кое што може да се случи или мислите дека сепак е нешто захтевно и мора да си со добар распоред, со повеќе слободно време можеби? Па мислам дека имаат можности. Правниот факултет нуди можности за воннаставни активности, дефинитивно. Сега, знаеш како тоа сепак зависи од студентите колку ќе се вложат и колку би сакале да ги искористат тие можности. Ние сме имале уште практично од прв семестар кога ќе ми текне, ние сме имале можности за воннаставни активности, не знам, курсот за Холокаустот на пример, еден така беше, има надпревари меѓународни, факултетот организира меѓународни надпревари кои што се, не знам, Филип Джеза по меѓународно јавно право, на овој надпревар што е по меѓународно приватно право. Така што дефинитивно факултетот исто така организирање за работилници, организирање посети, така што дефинитивно факултетот нуди лепеза на воннаставни активности. Тој студент што сака да ги искористи тие активности, што има желба да ги искористи тие активности, дефинитивно има можност да ги искористи тие активности. Сака некој да говори? Па јас, или? Ајде, може. И исто така сметам дека имаат можност, заради тоа што, еве како сега, од собранието му се нудеше да бидат волонтери на 3 или 4 месеци, така што можат да студентите да одат и да волонтираат во собранието, нели, од поблиску да се запознаат со работата во собранието, што е добро за нив, му возможува да стекнат една пракса. Исто така, посебно и во летниот период, одат, ја познавам многу студенти што одат и во суд, и во обвинителство на пракса, се запознаваат подобро со работата и баш во тој период и нема многу учење, мислам, немаме испити, нема предавање, така што му возможува и можат да одат. И јас се сложувам со сето ова што го кажа, но само би надополнал дека моето искуство покажува дека вратите на институциите, на професорите и на организациите се секогаш отворени и ние секогаш сме таму добре дојдени. Само треба малку и подобар и поголем ангажман од самите нас студенти. Мислам дека некогаш институциите, професорите и слично се нападнати од трети лица кои што можеби не дале се од себе и кои што можеби не си го сватиле тоа многу сериозно и после тоа доаѓаме до муаветот од типот на па ништо не прават за студентите и слично. Мислам дека во поголем број од случаевите и некогаш кривицата е во оној кој што го збори истото. Кои вештини поврзани со трудот и работата ги развивте паралелно студиите? Тимска работа, истражување, комуникација, лидерство, што тоа можеби факултетот ви помогна да го стекнете? Па ова е многу интересно прашање и јас паралелно со факултетот развивам доста вештини. Преку моите вонфакултетски активности, па така на пример во кошаркарското судење научив како да донесувам брзи и инстантни одлуки, а под голем притисок, а пред се одлуките да бидат објективни, значи научив како да се носам со притисокот во однос на помагањето на организирање на надпревари на ракометниот клуб Тиквеш во Кавадарци. Тоа ми помогна да ги развијам моите организацијски способности и вештини, ми помогна да ја развијам мојата тимска работа и исто би надополни со атлетиката, како професионален атлетчер и репрезентативец на Македонија, многу ми помага менталната цврстина да ја заекна, менталниот дел, пред се поготово кога имам некои тешки надпревари и тешки трки, тоа многу ми помага со владувањето на психолошките препреки пред трки, ми помага да го совладувам материјалите на факултетот и кога одам на еден испит, тремата многу лесно ја совладувам пред се поради моите вонфакултетски активности, кои што никогаш не ме кочат, туку само ме туркаат напред и една од причините за мојот успех на професионален план, на академски план е и моите вонфакултетски активности. Мислам дека во однос на вештините кои што секој студент треба да ги развие на правниот факултет пред се, прво, тоа се голем број на вештини, но една вештина би ја издвоил, кој што мислам дека е сепак поврзано со овие останативе вештини, а тоа е критичкото размислување. Мислам дека правник кој што подоцна ќе се вклучи, да кажам, во
и во општествениот живот, без разлика дали како адвокат, како судија, како политичар на крајот, кој што нема критичко размислување, кој што нема проценка, кој што не може да процени ситуација и критички да ја изанализира, не мислам дека би можел да се снајде во општественото битисување на крајот од денот. Но тоа сепак е поврзано со комуникацијските вештини, не знам, елоквенција, на крајот од правото е, како да кажем, еден вид на игра на зборови, наука на зборови, и ако нема студентот и подоцна дипломираниот правник течна, концизна и јасна мисла, елоквенција, не мислам дека би бил конкурентен на пазарот. Јас најмногу ја развив комуникацијата и тимската работа заради тоа што со колегите секогаш сме тука еден за друг, зашто и да треба си помагаме, и реално сега пред секој испит знаеме и да се испрашаме со колегите, тоа што не ни е јасно да се надополниме, да видиме колку сме научиле, и тоа мене многу ми помогна во учењето и овај факултетски пат, да речам, што го изодев досега, многу ми беше полесно со тоа. Што беше клучно во вашиот успех? Организација, труд, мотивација, поддршка, нешто што ве мотивира секојдневно да го правите? Мислам дека горе-долу го одговоривте до негде прашањето, ама едно нешто да издвоите само. И јас би издвоил дисциплината. Затоа што мотивацијата не турка, но дисциплината е таа која не одржува. Затоа што без дисциплина не е возможен ни еден успех. Мотивацијата, да речеме, е краткотрajна, но не си ти мотивиран да учиш секој ден. Не си мотивиран секој ден да одиш на тренинг. Па ако гледаме само кога сме мотивирани, сметам дека тоа не е доволно за успех, па така дисциплината заедно со континуитетот го носат вистинскиот резултат, а и на крај тој резултат кога го прикажуваме, пример кога одиме на некој испит, за мене се многу битни самодовербата и фокусот, да сме фокусирани на прашањето и ние да сме самоуверени, односно да знаеме што се сме поминале, како сме учеле и како сме го спремнале тој испит, па кога ќе дојдеме на тој испит да го покажеме целото наше знаење. Па, оно што ме води, како што ме мотивира е интересот. Мислам дека интересот и желбата за изучување на материјата. Не така, студенти кои што јас сум дошол направен затоа што сум го сакал правото, ја не сум дошол направен затоа што сум имал некаква друга мотивација. Ја кога сум дошол направен затоа што сум го сакал правото, мене ме интересира, мене ми е интересно да го учам, ја кога ќе отворам учебник, сега фала Богу, имаме 20 предмети, 28 испити, мислам дека и нормално дека не може сите права подеднакво да не интересираат, но сепак интересот за изучување на правото е она што да кажам ме води, и на крајот денот мислам дека тие студенти што дошли направено што не ги интересира право, мислам дека е мачење да го учи тоа. Такво малтретирање да се учи право да не ти интересира, тоа мислам дека и цело време да го читаш. Не, тоа е разликата, мислам дека луѓе кои што не можат да бубаат, што се вика, кои што има полесно да решат нешто, никогаш не треба да дадат на правен факултет. Да, такво малтретирање. Да. И мене лично ме е многу полесно да ми даде некој книга од 1000 страни да ми каже земи прочитај цела, имаш 3 сати најбрзо што можеш читај, или некој да ми каже реши 20 дропки. Нема теорија да ти решавам ништо. Ти? Јас би рекла упорност, заради тоа што уште од мала сум многу упорна и за се што сум сакала сум се трудела и со многу напор сум испајала тоа да си го овозможам, да речам, и исто и сега. Многу напор вложив и труд и упорноста многу ме истурка до ова докаде што дојдов сега. И за крај, која порака би ми упатиле на студентите кои сакаат да постигнат висок успех и истовремено сакаат да бидат ангажирани во академската заедница, а сепак да имаат и слободно време за себе? Јас би им упатила да бидат активни, да не се плашат да бидат активни, да не стојат во место. Значи факултетот да е битен, учењето е битно, но и сето е она искуство од надвор е исто така битно колку учењето и факултетот. Исто така би им препорачала да не се споредуваат никогаш со другите, бидејќи секој си има свој пат, секој си има своја цел и да не се плашат да влегуваат во предизвици. Па, се сложувам со Ангела и ја би им препорачал да прво да бидат активни, да бидат ослободени, да слободно да се искажат мислата, затоа што е кај нас
и професорите направени предметите се повеќето се така концепирани да професорите дозволуваат студентите да ги искажат да го искажат своето мислење и својот став, да бидат активни и едноставно да ги интересираат да ги интересира тоа што го учат, да сакаат тоа да го учат и да стекнуваат пошироки знаења, не бидат толку ограничени само на тоа што го пише во учебникот не е нити Куран, нити Библија, не е тоа света книга, така да едноставно да имат желба тоа да го учат и само да продолжат така. Па јас би им препорачал на студентите да бидат упорни, затоа што упорноста секогаш дава резултати на крајот од денот се исплаќа и да не го чекаат правото време да започнат веднаш, затоа што право време не постои, сега е вистинското време, а со мали чекори и мали промени секој ден на крајот од денот даваат големи резултати и големата слика е таа. Со мала промена, мало подобрување од ден во ден, на крајот ние стануваме големи луѓе, големи правници и имаме големо подобрување. Ви благодарам многу што прифативте поканата да дојдете, благодарам за овој прекрасен муавет, немавте трема воопшто, супер бевте и се надевам дека ќе ве видиме пак во можеби и наредна година. Фала многу за поканата. Се надевам. И се гледаме во наредна епизода. Чао!